Само неколку денови од како пишувавме за загрижувачкиот тренд на рушење и уништување на старата градска архитектура, овој тетовец кој живее и работи во Швајцарија со неговиот позитивен пример дава надеж дека историјата на градот, ако се сака, може да се зачува. Беким Селјами е новиот собственик на куќата на познатиот македонски режисер Бранко Гапо, сместена во горниот дел на Тетово. Но наместо да ја руши, се одлучил да ја зачува незината надворешна автентичност. Сакам да ги правам сега само внатре нова, а така сакав да биде како е овој, знаеш, изглед како е сега. Имам еден мајстор што ги зна тие работите што ќе прае да биде пак како е сега. И сакам да биде како е 100% како е сега така. Истражувачот на тетовското минато Дарко Гавровски вели дека овој пример треба да биде поттик до надлежните да престанат да молчат и да бидат незаинтересирани пред трендот на модернизација на градот наспроти уништување на неговата историја. Ово е може само еден пример каде што ете има ситуација каде што надворешната фасада ќе биде задржана, внатре се руши, иако е дискутабилно и тоа кој го контролира тој како ќе биде се тоа изведено. Сепак е крајно време да се погрижат институциите за заштита на старата архитектура во Тетово. Валоризација е последен пат направена пред 50-ти на години, 60-тите години е направено валоризација, значи треба да се направи категоризација на кои куќи треба да се заштитат, категорија 1, 2, 3. Вака има едно 20-ти на куќи заштитено до сега во Тетово, уште 60-ти години, пола од тие се веќе распаднати па се избришани од таа листа. Мислам дека е време да се направи нова листа со сите куќи кои треба да се заштитат во Тетово, да бидат на една листа ставени. Инаку досега никој не покрене иницијатива, ниту пак се работи на донесување на некаква стратегија за зачувување на старата градба. Горниот дел на Тетово изобилува со стара архитектура, но само од примерот на овој млад тетовец, градот нема да успее да си го зачува автентичниот лик.